Од 9 профили во кои што се напреваруваа учениците од Средното општинско училиште Гоше Викентиев, во 7 профили освоија места и пофалници. На државните надпревари на средните стручни училишта, чиј што домакин беше токму Кочанското училиште. Учениците задоволни од постигнатите резултати. Јас сум Марина Иванова на државниот надпревар кој што се одржа оваа година во нашето училиште. Од профилот техничар за транспорт и шпедиција го освои в третото место од менторство на неколку професори. Професор Тоше Манасиев, Златко Петрушов и Љубинка Ристов. Јас сум Славко Дејанов на државниот надпревар кој се одржа во СОУ Гошо Викентиев оваа година, освои в трето место со ментор Тони Велков. Се надпреварува во профилот електротехничар и енергетичар и сум задоволен од постигнатите резултати. Јас сум Стефан Васовски, освои в трето место на државниот надпревар по струката електротехничар за компјутерска техника и автоматика под менторство на Гордан Анастасов. Јас сум Виктор Осипов, кој се напреварував на државниот надпревар кој се одржа во нашето училиште од профилот електроинсталатор и монтер под менторство на професорот Анкица Јакимовска и Тася Јакимовска и го освои в првото место. Јас сум Антонио Иванов, кој се напреварував на државниот надпревар што се одржа во нашето училиште, освои в прво место под менторство на професор Тивица Јорданов, профил автомеханичар. Како училиште, значи, имаме две први места освоено, имаме три трети места освоено и две пофалници. Значи, вкупно 7 од 9 профили имаме постигнато успех и во надпревари во трудови, по електротехничката струка имаме освоено второ место. Тоа е одличен успех за училиштето кое ова година беше домаќин. Ќе ги спомнам само учениците надпреварувачи кои не беа присутни. Значи второ место труд електротехничка струка освои ученикот Симеон Симеонов од профилот компјутерска техника и автоматика. Пофалници освоја учениците Дејан Новаков од профилот електротехничар за електроника и телекомуникации и ученикот Благој Георгиев од техничар за компјутерско управување. Сребренов ја искористи можноста да им честите на учениците за постигнатите резултати, со надеж дека успесите ќе бидат поттик за поголем труд во иднина и освојување на награди и признанија.